Уште од малечка знаев што сакам да правам во животот. А кога знаеш што сакаш, целта одеднаш и не е толку далеко. Останува само да се внесеш себе си, да работиш напор. Да учиш, но и да најдеш начин како работата да ти биде забавна. Некогаш се тоа игри со бројки. А некогаш се истражување и загадки. Но едно е сигурно, никогаш не треба да се откажеш. Дури кога изгледа дека нема друг начин, освен рестарт. Трудот, учењето и напорната работа секогаш биле добро наградувани. Затоа FON Универзитетот во соработка со најдобрите компании и оваа година доделуваат 50 целосни и 250 делумни стипендии за највредните, најупорните и најпосветените матуранти. Аплицирај и ти. Учи повеќе. Биди повеќе.